Пехчево подготвено за фестивалот на трубите и за илјадниците гости кои ќе ја посетат малата малешевска општина за време на трите фестивалски вечери. Ги направивме веќе последните разговори и со полициската станица од општа надлежност Берово, со што го решивме проблемот околу паркирањето на возилата кои што ги очекуваме во голем број да дојдат во Пехчево, како и голем број на гости. А гостите успеавме да ги сместиме, сместувачките капацитети во Пехчево се преполни. Годинава дувачките оркестри ќе можат на ревијален концерт да ја покажат својата виртуозност. Нема да има натпреварувачки карактер, но сепак ќе можеме да ги видиме дувачките оркестри кои што досега имаа освоено награди на фестивалот на дувачки оркестри, како и оние кои што ја понесоа златната труба на последните три години на фестивалот во Гуча во Република Србија. Исто така можеме да го погледнеме во четврток концертот на Љубојна, во петок концертот на Наум Петревски и Зуица Лазова, а во сабота ќе уживаме во концертот на Црвена јабука. Фестивалот на трубата веќе стана синоним за Пехчево, кој прераснува во туристичка атракција на крајниот исток од државава. Во тие денови кога трае фестивалот имаме гости буквално од секаде. Значи, од цела Македонија и од околните соседни држави. Во тој период, пошто тоа станува збор за Павловден, денот на патронот на градот Пехчево, тука се буквално сите повратници од другите држави, така да буквално сите пехчевчани се тука присутни во тие неколку денови. И Пехчевци се подготвени да си ги пречекаат гостите и да се покажат како добри домаќини. Како секоја година, и оваа година треба да има многу гости од регионот, од Малешевијата, па и од цела Македонија има. Па има и од странство, мислам, од Србија, од Бугарија, од сегде има, од секаде. Нешто најдобро за Пехчево, за да се видат луѓето, да нешто се развеселат, да почувствуваат добрини, да се зберат пријатели. Фестивалот започнува на Павловден со Етно саемот, каде годинава за прв пат свои штандови ќе имаат и општините Брезница и Благоевград од соседна Бугарија, додека вечерта на дваесетина штанда угостителите ќе треба да ги нагостат гостите со скара, пиво и други пијалоци. Трубите ќе ечат до доцна во ноќта, а фестивалските вечери ќе ги збогатат Љубојна, Наум Петриски, Зуица Лазова и Црвена јабука. Организатор на фестивалот е општина Пехчево, а генерален покровител Хотел Гогов.